Нов екопарк во штипската населба Сењак 4. На свеченото отварање присутен и штипскиот градоначалник Благој Бочварски. Реквизитите во екопаркот се донации од страна на две фирми, Адиент и Пакомак, во вредност од 240.000 денари, сума која што е искористена за набавка на клупи, детски лулачки, корпи за отпадоци и други реквизити за забава и игра на најмладите. Денеска сме во населбата Сењак, каде што имаме еден убав настан, на мое задоволство и на задоволство на сите, верувам, граѓани од овој дел на градот. Имавме еден парк, едно игралиште кое што беше малку заборавено, оставено на забот на времето. Еве, денеска, благодарение на општествено одговорните фирми кои што ги има овде во Македонија, едната е Адиент, а другата е Пакомак, заедно во соработка со општина Штип и со јавните претпријатија, монтиравме неколку клупи, канти за отпадоци, засадивме неколку дрвца и повеќе реквизити во делот на урбана опрема и лулачки, кои што ќе бидат од корист на граѓаните и на дечињата кои што живеат и гравитираат во овој дел од градот. Јавното претпријатие Исар максимално ќе се ангажира за одржувањето на новата зелена површина. Јавното претпријатие Исар учествува со посадување на неколку броја на садници од видот на каталпа и бреза, а секако понатаму останува на ЈП Исар да се грижи и да ги одржи овие садници во добра форма, тоест да можат граѓаните да уживаат во детското игралиште, во клупите и лулачките и се друго што го има паркот. Отварањето на екопаркот во Сењак надополнето со еколошка програма од Основците. Градоначалникот Бочварски засади и садници. Инаку, општина Штип е во постојан контакт со многу општествено одговорни компании кои често излегуваат во пресрет на општината и на граѓаните и придонесуваат за разубавување и урбанизирање на нашиот град.